Почитуван претседател, почитуван заменик министер, почитувани колешки и колеги пратеници. Навистина, со задоволство го поддржав овој амандман, кој што и тоа како одлично го образложи колешката Лидија Петковска, заради тоа што чинам дека крајно време повеќе да дејствуваме, а помалку да имаме протоколарни средби. Имено, навистина посакував овој амандман да допре до владиниот претставник и до владата дека доволно беше не само што не покажавме прогрес, туку и уназадување во однос на инклузивноста и престапноста на лицата со посебни потреби во Македонија. Имено, за македонската јавност, уште еднаш ќе потсетам дека со овој амандман бараме да се овозможи на лицата со посебни потреби да имаат пристапност во делот на, поголема пристапност во делот на плажите, како дел од туристичката понуда во Македонија, со посебен фокус на Охрид. Имаат впечаток и ова го пренесувам од оние средби кои што ги имаме токму со претставниците и здруженијата на лицата со посебни потреби, дека никако Македонија повеќе се сведе на средби и состаноци за тоа што ние треба да направиме и откако ќе се завршат тие состаноци, потоа не може да се видат конкретни активности. И чинам ова беше одличен амандман за конечно да ги поттикнеме владините претставници да превземат конкретни чекори, а во насока на поголема инклузивност и еднакви права на лицата со посебни потреби. Она што го изнесе како податок и колешката Петковска е дека скоро една од светската популација користи пристапен туризам. Очекував амандманот да се разгледа барем во најмалку од два аспекта, и тоа од аспект на еднакви права и можности на лицата со попреченост, односно на лицата со посебни способности, и од другиот аспект дека истиот овој амандман дополнително ќе помогне кон збогатување на, односно подобрување на туристичката понуда и поддршка на развојот на туризмот во Македонија. Навистина жалам што никако вакви суштински амандмани не допираат до владините претставници, не допираат до владата. Истите со едно оскудно образложение се отфрлени. Замолувам и повикувам конечно да се надминеме себе си, повторно ќе кажам, кога веќе се одржуваат состаноци со лицата со посебни способности, истите да не се сведат само на состанок, туку конечно истите да видат подобрување во инфраструктурата, да видат подобрување во секој сектор, затоа што не е само туризмот и услугите во туризмот, во образование, во здравството, во инфраструктурата, во сите државни институции, во локални самоуправи и конечно да покажеме конкретни чекори дека навистина се залагаме, а не само на зборови, за подобрување на статусот на лицата со посебни способности во Македонија. Нема да должам многу заради тоа што чинам дека колешката Лидија навистина пренесе она која што беше целта на амандманот и повторно апелирам од парламентарното мнозинство да го поддржат овој амандман. Ви благодарам.